Здраво, ова е 343-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е A Different Man од Арон Шимберг, во кој станува збор за актерот Едвард, глумен од Себастијан Стем, кој, иако има аспирации да биде идна актерска звезда, ги чувствува на своја кожа лимитациите кои ги предизвикува неговото лице со деформитет, па затоа одлучува да подлегне на хируршки третман, кој ќе му овозможи да има ново лице, давајќи му ја потребната самодоверба за чекорење напред во животот и професионално и приватно, се додека не се појави Освалд, глумен од Адам Персон, кој ја има неговата деформација на лицето и ја презема улогата на која се базира животот на Едвард во представата во која тој е избркан, што го револтира. Подлегнувањето на процесот на телесно видоизменување, иако е наклонето повеќе на научно-фантастичните Кроненбергови чинители, севкупноста на филмот е вградена во реалистичното поимање на денешницата во милието на Њујорк и со гледбите до кои доаѓа несреќникот, кој се откажува од неговиот изглед, кој смета дека е препрека да посегне кон саканиот стремеж, но и откако ќе биде надмината пречката, суровата вистина е дека сепството е проблемот, а не пакувањето. Тоа дотолку е повеќе истакнато откако ќе се појави Освалд, кој има и шарм, и харизма, и кому изгледал воопшто не го попречува да посегне по зацртаните дострели и нема резон да наоѓа изговори за нивната оддалеченост од неговото посегнување. Иронијата станува најмоќното изразно средство во творбата, што Едвард ја губи улогата која е пишувана за него, занемарувајќи го делот од физиономијата кој го правел да се двои од другите и да биде запамтлив, а со исполираното лице е само еден од многуте убави луѓе и ништо повеќе. Од една страна пак забележлива е подреденоста од околината на Едвард, кој може да добие улоги само во рекламни видеоспотови, каде експлоатиран е неговиот физикус, а од друга страна се морфира во подеднаква подреденост во глумата, што ми ја загуби уникатноста на асиметричното лице. Може би Освалд е негова интерпретација за загубениот одраз, проекција на недофатливото за несмелиот и преплашен Едвард, нереализирана поради неговата солипсистичка надменост, огорченост и завист. Може би љубовта е едностран комодитет за тоа што партнерката ја перцепира како објект за освојување, а таа него како еден од многуте мажи кои проаѓаат низ нејзиниот стан. Може би фрустрацијата го доведува до разочарување, обсесивниот актер со бројни комплекси, кој не се прифаќа себе си. Не знам која од овие проекции е точна, но знам дека во секоја хипотеза Едвард е загарантираниот поразен, штом незадоволниот посегне по идентитетот што не може да го има, наместо да ја задржи самотникот конструкцијата на тој што го поседува. Точно е дека секој ден сме поразлична личност со умирање на едни ќели и раѓање на нови, но Едвард мора и символично да го убие своето старо јас пред да го преземе неговото ново тело, на што неодамна дознавме дека не беше подготвена протагонистката од The Substance од Корали Форжа. Филмот е сатира која го велича избегнувањето на решавањето на проблемот, проектирање на инстант слава врз физички изглед, доминантни пресметки со кои најмладите генерации ескивираат да се соочат со нив, така што сметам дека творбата има механизми да им покаже дека не е се важно како изгледа, туку треба да има некакво суштествување во себе. Ако доволно долго поразличниот го квалификуваме како грдотија и третираме како чудовиште, тоа е сосема доволно некој и да се почувствува како таков кога ќе се погледне не само во туѓите очи, туку и во огледало. Од Звонарот на Богородичната црква, Доктор Джекил и Мистер Хайд и Фантомот на операта до Фрикс од Тод Браунинг и The Elephant Man од Дейвид Линч, лесно е да се придобие аудиториумот со емпатијата кон деформираните протагонисти со сожалување, поради кривогледите кои ги добиваат од околината, како што започнува и овој филм, меѓутоа сите на свој начин успешно го потсетуваат гледачот дека има човек под неброфибриматозата кој не се разликува од останатите жители на кожните пространства со истите мани, недостатоци и благодети. Филмот допира и до горливите прашања дали смее актер кој нема тумори на лицето да го глуми Едвард или пак мора по секоја цена да се земе актер со деформитет без разлика на неговите глумечки способности, дискусија која може да се преслика и на прашање на пол, род, боја на кожа, етникум. Пресуден е актерскиот занает или физичката предиспозиција е доминанта?
Дотолку позначаен е епилогот за мене, каде колку и да е поразличен човек во прашање, како што асоцира насловот, Освалд ги препознава срамежливите карактеристики во однесувањето кај Едвард, кој Стен би ги глумел претходно под маска, така што за него какво лице и да има, секојаш манеризмот ќе издаде за каков човек станува збор, така што своевидно бива забележан, но од неговиот конкурент. Ќе си земам за право да повлечем аналогија помеѓу полската соседка која се буни против бучавата во стамбениот комплекс во филмот со The Tenant од Роман Полански, па макар и да е некаква далечна алузија. Би одели до таму да речем дека филмот е двочасовна Twilight Zone епизода. Постмодерниот потфат на интермедијалната представа за протагонистот на филмот е вешто поигрување со драматуршката граѓа на делото. Филм снимен за време на COVID пандемијата, кој има бенефит од малиот број на ликови кои ги содржи, за да се задржи интимистичкиот камерен свет околу несреќниот актер, а филмот сепак може да се вброи во њујоршките остварувања пандан на делата на Гервик, Бомбах, Джейкобс и останатата Мамблкор дружина, помеѓу кои се двои не само на визуелен план со играта на каноните на гротеската и убавината, туку и со невообичаеностите, односно на дозата на магичен реализам и фантастичното со кои се зачинуваат неговите дела, агенси на кои се потполно имуни неговите колеги и колешки од тоа филмско движење, кое има за цел да го прикаже животот на њујоршката артхаус сцена од 20 годишните талкачи и артисти. Тука може би е посреден со очудувачките творби на Чарли Кауфман и Кристофер Боргле, но чекор зад чемерите на Бориса Фрейт од Ари Астер и неговиот невротичен протагонист. Убаво е да се погледне Ренате Рейнсве во нескандинавски филм на кариерата на Адам Персон, може да му подзавидиме за тоа што делеше кадри со Скарлет Јохансен во Under the Skin од Джонатан Глейзер, а Себастијан Стен се повеќе и повеќе го почитувам за тоа што стана одлична граѓа на Everyman, кој може да го носи филмот на својот грб и представува модерен пандан можеби на Джеймс Спайдер или Джеймс Вудс од 90-тите години, особено жанровскиот диверзитет на филмовите на Стен е за пофалба. Майк Марино е врвниот мейкап артист заложен за маската на Стен, која е убедлива се до мигот додека не се појави и самиот Пиерсон. Кинематограферот на Медитеранеа, Беатрис Динер, Beasts of the Southern Wild, Wild Garfield, не ја оддалечува камерата од Едвард, што значи дека светот го поимаме низ неговата призма, а за да ја долови саканата текстура во секој кадар во кој продираат ликовите низ темнината на театарската сцена и домовите, снима на Ariflex 416, што значи дека творбата ја текстуализира на 16 мм филмска лента. Композиторот Умберто Смерили создава препознатли музички скор, односно не само што има водечката мелодија по која ќе се двои ова дело од останатите филмски остварувања, туку на многу ефективен начин ги искористи џез елементите во музичката подлога, за да ја опише конфузијата низ која што поминува Едвард, кога магично се појавува неговата конкуренција, која ја презема улогата која му следува нему, бидувајќи истиснат од сопствениот живот, па таа дисонантност на џезот соодветствува на неудобноста на доделената позиција во творбата. Во монтажата на Тейлор Леви евидентираме постојани скокови напред во действието, односно забрзано прикажување на одвивањето на животот на Едвард, за да може да се забележат промените низ кои поминува ликот и како драстично и бурно реагира на губитокот на зафатот на реалноста која му се лизга од рацете, што не дозволува премногу простор на гледачот да се поистовети со агонијата низ која поминува протагонистот, откако ќе го стекне новото и загуби старото лице. Американскиот режисер Арон Шинберг е дел од Њујоршката независна филмска школа, кој започна да ги збира неговите кратки домашни видеа во првиот краток филм, во кој ги вброи и прошетките во природата и боледувањето во болница во Late Spring, Regrets of Our Youth од 2009 година, додека пак првиот долгометражен филм го режира во 2013 година, Go Down Death, кој е своевидно лечење на сите надреални болести, каде во еден заборавен град прави колизија на последиците на војната и детерирачки човечки души, филм прикажан на Фантазија и Рейнденс поради неговите способности во ахроматскиот филм да ги долови фолклорните преданија. Првата соработка со Адам Пирсон ја реализира во неговиот нареден долг филм Chained for Life од 2018 година, во кој џез
Векслер глуми актерка која има проблеми да се навикне на работата на сет со нејзиниот партнер во сцените. Филм прикажан во Fantasia Fantastic Fest BFA и Солон, а Кино Лорбер ги препознаа артистичките вредности на режисерот и ги дистрибуира ова дело. Шинберг во неговите филмови е фасциниран од експресивната моќ на лицето и затоа во постојаната спрега е помеѓу ликовите со симетрични и асиметрични лица, поставувајќи ги прашањата за креирањето на епитетите на убавината, дали почнува и завршува на лицето или може да биде надополнета од квалитативи кои се кријат зад него. Најголема недумица ми предизвикуваа скоковите во време и простор и обидот да се направи конзистентност и кохерентност во легурата од различните тонови кои ги содржи оваа драмедија, односно потрагата по обусловениот баланс на комичните и трагичните именители, но во тој дисбаланс го гледам и стилот на режисерот. Не сакам да ми биде удобно за филм во кој на протагонистот не му е удобно во собственото дело. Филмот имаше својата премиера на Санденс и беше еден од малкуте филмови кои исто така беа прикажани на Берлинале, со тоа што таму Себастијан Стен беше награден со Сребрена мечка, а потоа беше награден на Ситчес и Палм Спрингс и прикажан на Карлови Вари, Нью Хорайзонс, Торонто, Тајпеј, Сао Пауло. Во една од послабите години на купување на квалитетни наслови на A24 се двои овој филм како нивен инди бисер оваа година, филм кој има номинации за наградите Готам и се надевам дека ќе добие и неколку номинации за Independent Spirit. Филм за себе наметнатите лимитации на еден актер кој дозволува дискриминацијата од околината да влијае за променување на неговото лице. Но, колку и да се менува фасадата, нема хируршки зафат кој ќе овозможи отстранување на јадежите и несигурностите, особено ако се глуми споредна улога во сопствениот живот. Ако морам да го еволуирам, тогаш е Different Man, од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 343-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и постанатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!